СКАДА систем вреден 500.000 евра ќе инсталира јавното претпријатие Исар за да ги намали загубите на вода, кои во овој момент се 60 на сто. Овој систем ќе има можност да ги лоцира и контролира сите загуби на вода на територијата на општината. И можност да се практично контролира загубите на вода на територија на цела општина, односно да се врши евиденција, електронска евиденција каде имаме потрошувачка на вода во даден момент и во насока на намалување на загубите на вода и зголемена контрола и евиденција, СКАДА системот ќе ни биде многу корисен, паралелно на изградбите на резерварите и изградбата на водоводната мрежа која што пред малку ја искомуницирав. Загубите кои што се прават во минатото, а изнесуваат некаде околу 60%, ќе се сведат на минимум. Значи, во првата година очекуваме тие загуби да се намалат за минимум 20 до 25%. Пред да се воведе СКАДА системот, загубите со вода, јавното претпријатие Исар значително ги намали со изградбата и поставувањето на нови линии. Некаде 50 литри во секунда филтрирана вода како загуба е намалено со изградбата на ниска зона. Паралелно на овие две водоводни линии работиме на промена на секундарни водоводни линии. Во моментот се работи на улица Пиринска, која што е повеќе од 60 години водоводна мрежа. Во истата насока инсталирана е секундарна водоводна мрежа во должина од 5 километри. Повеќе од 5 километри секундарна мрежа е променета во овие изминати неколку години во неколку населени места мала, затоа што како ги реконструираме улиците, така најпрво се работи на подземната инфраструктура, односно на водоводната мрежа.